Според планот за наводнување за 2017 година, со хидросистемот Брегалница ќе бидат опфатени за 500 хектари по големи површини. Со ова проширување ќе се возможи наводнување на вкупно 10.000 хектари плодно земјоделско земјиште, распоредено во посот системите Виница, Кочани, Зрновци, Чешиново, Облешево, Штип и Свети Николе. Овој план базира на солидната хидроложка ситуација во регионот во последните неколку години и расположивите количини вода во акумулациите Калиманци, Ратево и Градче. За да се реализира истиот, потребно е да се извршат соодветни поправки и санации на магистралната каналска мрежа, со што ќе се намалат и загубите на вода при дистрибуцијата. Во водостопанство Брегалница најуваат успешна наводителна сезона, а својот оптимизам го базираат на мощно добриот процент на наплата на водниот надомест, од кој очекуваат прилив од над 58 милиони денари.